Во нов амбиент со специјално изготвена сценографија на Мостот на поезијата, на 25 август свечено ќе започнат јубилејните 50-ти по ред Струшки вечери на поезијата. Од организацијата најавуваат дека овогодинешното издание ќе биде фестивал достоен за јубилејот, со многу учесници, новитети и изненадувања. Годинава, со оглед на јубилејот, ќе присуствуваат над 150 гости од странство, значи 70 земји од сите пет континенти. Исто така, би сакал да остане забележено дека на овој 50 годишен јубилеј ќе дојдат над 100 македонски поети, гости, критичари, кои ќе ни биде особено чест во толкав број да земат учество. На овогодинешната манифестација ќе присуствува и генералниот директор на УНЕСКО, Ирина Бокова, како и шесте добитници на Златен венец. Пред официјалниот почеток на Струшките вечери на поезијата, во Струга свечено ќе биде отворена целосно реновираната куќа на браќа Миладиновци, по повод 150 години од објавувањето на нивниот зборник. Во обновената куќа заедно ќе делуваат Музеот од Струга и Струшките вечери на поезијата, освен тематската поставка за Миладиновци, во просториите на спомен куќата, Музеот од Струга ќе ги изложи најрепрезентативните делови на мозаикот од ранохристијанската базилика од селото Октиси. Со овие зафати, оваа институција ќе биде првата која на овој начин презентира оригинални, дислоцирани мозаици, претходно поминати низ процесот на конзервација, реставрација и музеолошка обработка. Во спомен куќата ќе бидат изложени околу 50 квадрати мозаик и голем број на паноа кои ќе ја дополнуваат сликата за автентичноста на самиот локалитет и фазите на археолошките истражувања. Вечерите на поезијата во Струга ќе траат до 28 август. На 29 ќе се одбележат во неколку градови низ Македонија и ќе завршат на 30 август во Скопје со средба на добитникот на Златниот венец, поетско матине на Матка и меѓународен поетски пикник.